Во рамки на манифестацијата Шарено Великденско јајце, денес во Центарот за култура Ацу Шопов во Штип се одржа традиционалната изложба на најуспешни великденски креации од основните училишти и градинките во градот. Традицијата е основа на нашиот идентитет, затоа Центарот за култура со години ја негува на ваков начин, истакна директорот. Затоа што столбовите на еден народ се верата и традицијата, така ние преку овие мали ракотворби, но направени со големи срца и со голема вера во Бога и во Христос, ја покажуваме таа наша вера и наша традиција. Оригиналните изработки на великденски реквизити на посебен начин ја шират празничната магија во градот и Штипјани мора да ја видат оваа единствена изложба во холот на Центарот за култура, рече градоначалникот на Штип. Денеска не вративте во дејството. И сум среќен што денеска се врати во моето дејство затоа што видов колку сте креативни. И сум среќен што сум градоначалник на такви училишта и на такви граденки, каде наставниците со децата се посветили и направиле невероятни креации. Мислам дека денеска за нас е прав празник. Признание за најубав великденски штант и оригинални креации од основните училишта годинава доби училиштето Ванчо Прке. А нашата идеја беше, замислата беше да го представиме Исусовиот животопис, представен во оние пет негови периоди од животот, почнувајќи од раѓањето, крштевањето, неговата служба, апсењето, судењето, смртта и на крајот се разбира воскресението. Од предучилишните установи наградата годинава ја доби градинката Вера Циривири. Благодарност на сите родители наши, на сите вработени, најмногу на децата креативци кои со својата фантазија и креација долови оно што требаше да се долови за ова манифестација, а целта наша е да ги почитуваме и да ги поттикнуваме децата од предучилишна возраст да ја гајат и негова традицијата на овој верски празник. Утрово во Центарот за култура најмалите учеа како да изработат шарено великденско јајце на традиционален начин со бои од природата. Бидејќи немало тогаш бои, постапката е тоа што зимаме нашите баби и ние зимаме соливчиња, па ги мотаме у чарапи, најлон чарапи и ги ставаме варце и кога излезат нели варените јајца, извадеме ги ливчињата и со боичка малку остане си и се многу убави. Цеклото дава прекрасна бордо боја, морковите даваат портокалова боја, кромидовата лушпа дава травеникава боја, исто така и броковата, спанеѓокот, кој што даваат зеленкаста, односно кафеава боја, кој што господите од Сдруженијето на пензионерите сето тоа го демонстрираат на младите ученици и ученички и се надеваме дека и тоа тие понатаму ќе го практикуваат во текот на нивниот натамошен живот и при вапцањето на јајце. На манифестацијата Шарено Великденско јајце како проект помогнат од Министерството за култура присуствуваше и Министерката за култура Елизабета Канчевска-Милевска.